Постојат уште едни дополнителни канали преку кои доаѓа во предходниот период се доста во подем, а тоа е со сканирање на QR код. Значи, сега имаме и таков тренд на доаѓање на фишинг, односно тој фишинг се нарекува квишинг, каде што вие со сканирање на QR код исто така сте пренасочени на злонамерна веб страна каде понатака може да ги оставите вашите чувствителни податоци. Најчесто овој напад доаѓа со прикривање на менито. Сега сите менија во рестораните се направени со QR кодови. Со снимањето на тој QR код вие сте пренасочени на малициозна веб страна каде што исто се користи како канал.